Нема да ѝ оставиме ни ромка простор за изговор на опозицијата и нема да ѝ дозволиме да избега од изборите во април, на кои ќе ја добија заслужената казна за сето она што ѝ го направи на државата. На прославата по повод 25 годишнината од основањето на партијата, која се одржа на площадот ВМРО во Скопје. Иако преходно не планиравме предвремени избори, иако верувавме дека ова ќе биде прв наш мандат истеран до крај, сепак, ситуацијата во која СДСМ ја донесе државата, проценивме дека овој пат потребна е интервенција на народот преку негово масовно учество на организирани, фер и демократски избори, каде народот ќе одговори и на СДСМ и на нивните сценаристи кој е кој во оваа држава. Поточно, која е силата на манипулантите, а која е силата на народот на Македонија? Груевски призна дека тој и партијата правеле грешки, но дека тие грешки ги поправаат. Рече дека нема да му се дозволи на противникот со помош на мрачните сили да го сруши ВМРО-ДПМН. До домашните петоколо наши сакам да порачам дека нивните игри, шпионски методи, нивните антидржавни делувања има народ во оваа земја која ќе ги спречи и на која и на кој што ќе се спротистави. Тоа мора да се покаже ако сакаме да бидеме ценати на секаде како држава. Груевски вечерва најави дека две големи компании кои произведуваат делови за автомобили донеле интерна одлука да инвестираат во Македонија. Едната од нив со својата инвестиција ќе вработи околу 300 невработени лица почнувајќи од јануари 2016-та и ќе се стационира во Скопје. Втората ќе вработи околу 1500 невработени лица, најверојатно во југоисточниот дел на Македонија, која инвестиција и работење ќе започне во постоечки објект ова есен и паралелно есенва ќе започнат и градбата на нивната нова фабрика, која целосно треба да заврши на почетокот на 2017 година. Вечерва Груевски ја пушти во употреба и новата зграда каде ќе биде сместено партиското седиште, а ќе го носи името Палата Христо Татарчев. На прославата присуствуваа неколку илјади симпатизери на ВМРО-ДПМН, кои носеа партиски знамења и транспаренти со порака до опозицијата. Од штабот на опозицијата пак, кој се наоѓа спроти седиштето на ВМРО-ДПМН, имаа своја порака до премиерот Груевски.